Нови странски компании сакаат да инвестираат во Велес, предвидуваат погони за производство на автомобилски делови. Министерот за странски инвестиции Велес Самак денеска заедно со градоначалникот ги разгледуваа можностите кои на потенцијалните инвеститори може да ги понуди Велес. Повеќе од оние странски инвестиции кои немаат донесена одлука, имаме повеќе такви проекти и нормално секогаш е важно да сте припремени на терен пред да дојде странската фирма и тоа е моментов. А колку од нив ќе одлучат или ќе успееме да ги убедиме, друго прашање. Локалните власти се надеваат дека заинтересираните странски компании ќе одлучат Велес да биде локацијата за нивните фабрики. Повторно мапираме одредени зони, одредени можности, каде што во иднина би дошол повторно некој инвеститор во општина Велес. Токму во она што го обетувавме дека основно ќе ни биде економијата, па потоа се останато. Значи, ние продолжуваме со тесна соработка со владата на Република Македонија и се надеваме дека ќе можеме во текот на нова година да на оваа година и ната година да презентираме уште еден инвеститор во општина Велес. Освен индустријските зони како места за инвестирање, сега се разгледуваат и постоечките капацитети. На инвеститорите ќе им се нудат и поранешните фабрики. Моментално општината има направен план за повеќе локации за нови градби во околината на Велес, а исто времено ги гледаме и постоечките капацитети кои се поранешни фабрики кои моментално не се користат, да видиме дали нешто од тоа може да се скористи. Секогаш се спремаме да имаме алтернативни решенија за барањата на странските фирми за да сепак останат тука или во Велес или во Македонија, а не одат надвор од Македонија. Германски Маркард веќе одлучи да инвестира во Велес. Неодамна го купи земјиштето на кое ќе гради фабриката за електронски делови во автомобили. Предвидено е да се вработат 600 луѓе. Германската компанија Маркард го купи земјиштето во индустријската зона Караслари, каде од претходно беше најавено дека во 2014 година ќе отпочна со изградба на фабрика. Оваа информација ја потврди и локалната самоуправа. Во писмен допис до медиумите вела дека германската компанија за 125.000 евра веќе ја купила парцелата со површина од 100.000 метри квадратни. 80% или околу 100.000 евра од продажбата на земјиштето ќе ги инкасира општина Велес. Фабриката ќе зафаќа само 15.000 метри квадратни површина, останатото ќе биде дворно место. Но големата парцела дава надеж дека инвеститорите планираат да го прошират нивниот бизнис со изградба на втор погон. Во Маркард ќе се произведуваат делови за големите автомобилски марки како Мерцедес, Ауди и БМВ. Од март годинава се очекува да отпочне изградбата на погоните, а производството да тргне во 2015 година. Според најавите, се очекува таму да се вработат помеѓу 500 и 600 велешани. За 3,6 милиони евра се продава керамичката индустрија Кирокјучук, вака одлучи одборот на доверители. Туланицата ќе се продава во пакети според одборот, цената за продажба на компанијата не може да биде намалена од почетната. Стечајниот управник Ацо Петров е задолжен во најкус срок да објави оглас за продажба, а право да ја купат имаат сите домашни, странски, правни и физички лица. Понудите треба да се достават во наредните 30 дена. Значи, заинтересираните купувачи би требало да се направат проценка колку средства би требало да бидат вложени за рестартирање и која профитабилноста на овој бизнес, да кажеме, во Македонија. Јас се надевам дека како бизнес е профитабилно ова производство што го поседува, што го има како капацитети Кирокјучук, така да се надевам и треба да бидеме оптимисти дека ќе се најдат потенцијални купувачи. Инаку Кирокјучук отиде во стечај на 7 јануари минатата година по барање на управата за јавни приходи, кон која фабриката има долг од 6,1 милион евра. Незиниот вкупен долг е во висина од 10 милиони евра. Не успеа ни обидот да биде рестартирана. Прилепската компанија Микрон Теч изготви план за реорганизација, но не обезбеди 2 милиони евра банкарска гаранција и други средства за подмирување на врските кон доверителите. Сега ќе се чека на заинтересиран инвеститор кој повторно ќе ги стави во функција погоните на керамичката индустрија, во кој некогаш со 700 вработени се произведуваа над 120 милиони единици тенкозидни елементи и 1,5 милион ферт кредички.
Матурантите денеска го полагаа вториот дел од екстерното тестирање. Проверката на знаењето за материјалот од првото полугодие се одвиваше без проблеми. Белешките средношколци велат дека прашањата не биле тешки. Прашањата беа прилично тие што ни беа дадени на сајтот, меѓутоа имаше и некои мали измени, не беа многу тешки, така да лесно си поминавме. Прилично задоволно. Оти беа мали измени имаше во прашањата, така да таман. Па имавме цела недела за припремање, бидејќи ни беа дадени во недела прашањата од екстерното тестирање. Во сите средни училишта денеска се спроведува надворешното тестирање. Средношколците од завршните години одговараа на 30 прашања. На крајот од минатата година Министерството за образование го објави материјалот од кој учениците требаше да се подготват за тестот. Значи таму имаше некоја бројка, да речеме, во просек по околу 200 прашања од предмет. На полагањето имаат по 30 прашања. Значи, они предходно имаа некоја база на прашања, од која што можеа да видат горе-доле, нели што се може да им се падне. Имаа време да се подготват, така да ја сватија сериозноста на полагањето и сватија дека мора да се спроведе. Дел од средношколците сметаат дека екстерниот тест треба да се прави на крајот од училишната година. На полугодието морале да гучат целиот материјал. Па јас мислам дека најдобро е на крајот, затоа што е на цел материјал, а секако оценката од екстерното ќе ни стои на крајот на свидетелството. Според професорите, пак тестирањето на средина од училишната година ќе има возможи на учениците да имаат повеќе време за подготовка на матурскиот испит. Многу е подобро затоа што на крајот на учебната година они веќе полагаат државна матура, така да им е сузбиена агенда. И во секој случај, ако сега на полугодие завршат обврската за екстерното проверување, на крајот на учебната година ќе имаат простор за подготовка за државната матура, која што име пак, нели, предуслов за запишување на факултетите. Освен знаењето на учениците, со екстерното тестирање се оценува и работата на професорите. Добиените резултати ќе се споредуваат со оценките кои ги пишувале. Селекторот на македонската фудбалска репрезентација Бошко Ѓуровски и тим од фудбалската федерација на Македонија денеска во Велес. Целта е развој на фудбалот, а акцентот беше ставен на младите категории. Еден тактички тренинг денеска со селекторот одржаа фудбалерите на Борец. На помошното фудбалско игралиште работеа по негови насоки, спроведувајќи ја неговата фудбалска филозофија. Ѓуровски вели дека клучно за развој на фудбалот е работата со младите категории. За тие да напредуваат, потребно е да се направи добра инфраструктура, помошни терени и опрема, но како предуслов го посочи финансирањето. И во овој момент сметам дека Македонија има играчи, меѓутоа нашата македонска фудбалска лига, мислам дека како и сите репрезентации на Балканот, немаат доволно нити инфраструктура, нити можности. Тука мислам на финансиски можности да направат еден поголем чекор напред. Тука мислам дека младинските селекции морат да работат на многу подобри терени со подобри тренери и сигурен сум дека во блиска еднина ќе имаме прилика да направиме играчи кои ќе бидат во нивото на старите генерации. Работата на селекторот, неговиот начин на тренинг, денеска можеа да го видат и тренерите од Велес, и тие беа на лице место. Дел од вежбите во иднина ќе ги применуваат во своите клубови. Па денеска дојдовме да ја представиме стратегијата на македонскиот фудбалската федерација на Македонија, специјално за работа со младински категории. Освен на теренот, Ѓуровски денеска во салата на Општина Велес одржа предавање.